Вредноста на синдикалната минимална кошница што ја пресметува Сојузот на синдикати на Македонија за декември годинава изнесува 65.492 денари и е за 319 денари зголемена во однос на минималната кошница за минатиот месец. Според пресметките на ССМ, во декември граѓаните најмногу трошеле за храна и пијалоци, односно 23.640 денари. Потем парите од домашниот буџет ги одвојувале за образование, односно 7159 денари. Дури трети на листата за домашни трошоци се парите за станарина, вода, електрична енергија и греење во вкупен износ од 6130 денари. Од 1 јануари, како што деновиве најави заменик министерот за економија Маријан Ристески, ќе се пресметува и просечната потрошувачка кошничка, која за почеток ќе се однесува за четиричлено семејство. Ова ќе биде една од точките за разговор на претстојната најавена седница на Економско-социјалниот совет во понеделник на 22 овој месец.